ВМРО ДПМН заедно со коалицијата за подобра Македонија и пратеничката група, тука со мене и координаторот на нашата пратеничка група, во рамките на собранието поднесе закон со кој што практично бараме укинување на ова законско решение по итна постапка, ќе се организира јавна расправа, на истата јавна расправа ќе бидат поканети и луѓето тука од пазарите во Република Македонија да може да се кажат маките и да можат политичарите од владата да ги слушнат вистинската, да ја слушнат вистинската вистина и вистинските сведоштва на овие луѓе за сите проблеми со кои што они се соочуваат.